Денешнава порака е за славење, енергија која што денешните карти ни ја доловуваат за сите вас. Енергија каде што некој денеска ќе прославува, некој ќе земе добра смерница за прослава, за во иднина, а некој токму сега го манифестира или пак го доживува овој убав момент. Енергија каде што свештеникот, оговарањето од луѓето или пак озборувањето од луѓето и енергија каде што вие заслужувате некоја награда за ваша упорност и ваша верба во момент да се издигнете на еден поголем пиедестал, е да луѓето озборуваат за вас, енергија каде што ќе треба и да се згрижите или пак да се протектирате од вашиот углед. Вашиот углед да не биде во енергија на уста на другите, енергија каде што вие имате право да на ваше мислење и да не слушате други размислувања од енергии околу вас. Денешната порака од Тарот картите е дека некому ќе му стигне една огромна желба која што цело време ја манифестирал и ја посакувал, енергија каде што бил упорен, се трудел и со верба два пати свештеник, херофант, енергија каде што за некој од вас ќе биде во можност и да се пронајде во една традиционална љубовна врска или пак енергија каде што за некој од вас по традиционален пат, по верба, по упорност, енергија да сте духовно, енергетски поткренати за ваша работа или пак енергија да ви се понуди, да добиете понуда за поголема работна позиција, енергија каде што и ќе добиете контакт, ќе добиете порака која што ќе биде умствена, вие тоа го заслужувате. По енергии кои што биле во претходниот период да одбирате за ваша енергетска заслужност, енергија каде што за некој од вас ќе добие и на суд, денеска ќе слави, момент каде што ќе се избори за својот углед и својата репутација, енергија каде што денеска некој ќе добие од повеќе опции, ќе одбере една опција и ќе добие можност да биде углед, да биде просветлен, да биде во верба, во сама верба, да поверува во сето она што го сработува, денеска некој и ќе доживее еден баланс во својата кариера, во своето работно енергетско ниво, а некој денеска и ќе добие огромна правда на суд, ќе биде изречена правда за него, енергија каде што некој денеска ќе се материјално поткова, а некој од вас ќе биде во енергија да прославува за работна позиција која што е од соништа за негова енергетска делатност, енергија каде што упорноста, озборувањата од другите енергии што се околу вас и помеѓу вас, да вие останувате на еден пат до вашата излезност, енергија каде што правдата е вклучена како од Бога, енергија да вашата упорност, вашата верба, вашата традиционална способност и енергија да денеска некој комплетно ја заслужи. Енергија да заслужувате да бидете наградени парично, да бидете во храброст, да вашата упорност во оваа делатност се исплати и достигне максимум. Енергија каде што ангелите викаат: компромис, енергија на баланс. Само треба во моментот да избалансирате енергијата и да бидете во енергија на компромис, енергија каде што колку што ви дава универзумот, толку и треба да возвратите. Тоа е балансна енергија која што за некој од вас денеска 100% ќе бидат во енергија на прослава. Доколку оваа порака стигне до сите вас кои што ќе дојдете случајно или ненамерно во ова видео, денешната порака вели: отворете шампањ и прославувајте за вашата упорност и вашата верба во сами себе и кон универзумот, да заслужувате ова што ќе ви дојде во ваши раце е ваша упорност и ваша надлежност. Енергија да некој се оствари материјално, некој достигне врв во својата делатност, да биде во енергија да добие работна позиција од соништа, а за други пак од вас ќе значи дека добивате на суд во ваша корист, во ваша енергија, енергија каде што ќе бидете и парично исплатени, енергија каде што за други пак од вас кои што сте студенти, енергија да одберете можност да се запишете онаму каде што и сакате да студирате во областа на правдата и во правниот систем, енергија каде што ќе бидете потковани, ќе дадете се од себе, верувате, вие сте во енергија на традиционална, способна персона која што ќе биде во една излезност, енергија да другите ќе зборат и говорат за вас како една вистинска персона која што од традиционална повлечена особа влегла во момент да секој еден ја препознава, енергија каде што ќе добиете можност да говорите, да зборите јасно и гласно. Вие тоа го заслужувате. Универзумот денеска ви порачува: прославувајте, отворете шампањ и прославувајте за вашиот успех и вашиот живот. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!